По 5000 амандмани од ДУИ за една изборна единица, премиерот Зоран Заев предизборно ќе ја преиспитува одржливоста на коалицијата. Според него, ова е премногу и се испраќа лоша порака. ДУИ пак убедени дека мора да се спречат еднострани измени на изборното законодавство пред избори, зашто тоа, како што велат, е опасен преседан. За 5000 амандмани е навистина лоша порака. Кој и да е, е too much. Сета оваа дискусија што се случува во овие денови, јас ми е јасно дека е изборна кампања, мене ми е јасно дека секоја политичка партија јасно се поставува, но сериозните пораки кои што се испраќаат према нас, ние сме должни да ги разгледаме. Иницијативата за една изборна единица бара ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ да ги повлечат амандманите. Претставникот на ДУИ рече дека смета дека треба да се разговара и дека е време за разговор. Тогаш да седнеме да разговараме. Се разбира, тоа претпоставува, доколку се најде заеднички договор, нивно повлекување на амандманите или видоизменување, но во никој случај не блокада. Од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ се децидни дека на неколку месеци пред изборите и без консензус е надвор од сите логични норми и пракси да се менува изборен модел. Подготвени се за разговори, но по избори. Па и тука ја гледаме дволичноста на Социјалдемократскиот сојуз. Требаше прво да си го повикат својот коалиционен партнер кој поднесе, мислам, некаде околу 5000, бројка меѓу 5000 амандмани. Нашите амандмани, 500 или 600, се во насока на давање еден јасен сигнал дека два месеци пред избори не се отвара изборен законик. И БЕСА потсетува дека за промена на изборниот модел е неопходен консензус. И не би требало никој да дејствува еднострано во насока на изменување на изборниот закон. Инаку СДСМ како опозиција први ја почнаа ваквата пракса кога предлог буџетот за 2013 година го блокираа со над 1200 амандмани.